Властите во Турција објавија дека најмалку 90 луѓе се убиени за време на обидот за државен удар, 1100 се повредени, додека 1500 војници се приведени. Европската унија и НАТО со поддршка за актуелната влада во Турција. Обидот за воен удар во Турција е спречен, а турскиот претседател Реджеп Тајип Ердоган објави дека владата се вратила на чело на државата, дека обидот за преврат на дел од војската е предавство и одговорните ќе платат голема цена. Претседателот Ердоган пристигна во Истанбул неколку часа по почетокот на превратот и ова го кажа во телевизиското обраќање. Властите објавија дека најмалку 90 луѓе се убиени за време на обидот за државен удар, 1100 се повредени, додека 1500 војници се приведени. 5 генерали и 29 полковници се отстранети од нивните позиции поради сомневање за вмешаност во обидот за соборување на владата на претседателот Реджеп Тајип Ердоган. Група во рамки на војската изврши обид надвор од синџирот на команда за соборување на демократски избрана влада, објави канцеларијата на Ердоган во денешното соопштение. Премиерот Бинали Йилдирим побара денеска да се одржи вонредна седница на парламентот на која ќе се разговара за кризата. Заговарачите на државниот удар користеа тенкови и авиони во текот на ноќта, вклучувајќи и напади врз зградата на парламентот и канцеларијата на претседателот во Анкара. Седиштето на разузнавачката служба на Турција исто така беше нападнато во текот на ноќта. На телевизиите се прикажуваа снимки како војници го окупираат плоштадот Таксим и Боксфорскиот мост во текот на ноќта во Истанбул. Премиерот Бинали Йилдирим изјави дека генералот кој помагал да се организира државниот удар бил убиен. Тој го назначи за нов шеф на војската генералот Уми Дундар, по претходниот генерал Хулуси Акар, кој беше земен како заложник од заговарачите на државниот удар. Во Анкара, каде се водеа најтешките борби, има 42 мртви. Йилдирим изјави дека наредил турските борбени авиони да го соборат секое летало кое беше киднапирано од заговорниците на државниот удар. Ердоган изјави дека заговарачите на државниот удар го бомбардирале хотелот каде што престојувал во одморалиштето во Мармарис. Најважно во моментов е дека милион турски граѓани се на улиците во поддршка на владата. Турција има демократски избрана влада и претседател. Ние сме задолжени и ние ќе продолжиме да ги спроведуваме нашите сили до крај. Ние нема да се откажеме од нашата земја пред овие освојувачи. Тоа ќе заврши добро, рече Ердоган. Во исто време САД, Европската унија и во НАТО како и други важни сојузници излегоа со поддршка на неговата влада и побараа враќање на владењето на правото и демократијата. Генералниот секретар на НАТО Јенс Столтенберг излезе со изјава во која го осуди синоќешниот обид за насилно преземање на владата во Турската република против волјата на мнозинството на граѓаните на Турција. Само што разговарав со турскиот министер за надворешни работи Мевљут Чавушоглу и ги следам настаните во Турција со голема внимателност и со загриженост. Повикувам на смиреност и воздржаност како и на целосно почитување на демократските институции во Турција и нејзиниот устав. Турција е ценет НАТО сојузник, истакна Столтенберг. Водечката тројка на Унијата, Жан-Клод Јункер од Европската комисија, Доналд Туск од Европскиот совет и Федерика Могерини, високиот представник за надворешна и безбедносна политика на Европската унија, во нивната порака за обидот за воен удар во Турција, земја кандидат за членство во Европската унија, рекоа дека Турција е клучен партнер за Европската унија. Европската унија целосно ја поддржува демократски избраната влада, институциите на државата и владењето на правото. Апелираме за брзо враќање на уставниот поредок на Турција. Продолжуваме внимателно да го следиме развојот на настаните и да се координираме со 28 земји членки на Европската унија, порача Јункер, Туск и Могерини. Инаку Ердоган обвини дека за обидот за државен удар стои муслиманскиот свештеник Фетулах Ѓулен, кој живее во екзил во САД. Ѓулен меѓутоа негираше каква била инволвираност, велејќи дека владата треба да се добие преку процес на слободни и фер избори, а не насила.